Родилиштата во земјава мора да се зајакнат и со кадар и со опрема, забележа министерот за здравство Венко Филипче. Тој најавува низа на мерки за подобрување на условите во оној дел од болниците каде почнува животот. Мониторингот е константен. Разговараме со сите вработени, со сите менаџери на болниците и здравствените домови каде што има родилишта со цел тој процес да се унапреди согласно светските и европски стандарди. Се имплементираат гајдлајнси, водичи за тоа како се постапува во одредени критични ситуации. Се работи на едукација на докторите и на медицинските сестри. Прво со помош на странски универзитети, кои што дојдоа преку фондации со кои што имаме подолгогодишна, повеќегодишна соработка со Министерството. Понатаму работиме на дополнување на опремата таму каде што треба, согласно вистинските потреби. Според анализите, Македонија е втора земја во Европа по смртноста на новороденчињата. Со мерките ќе бидат опфатени сите родилишта во државата, но приоритет се клиничките болници, меѓу кои Штипската како регионален центар. Во државата има вкупно 29 родилишта, од кои четири се во општините од источниот регион.